Старите велат лага-долага, а резултатот од ревизорскиот извештај укажува. Пеце Милевски е фатен со рацете во медот. Сомнежите што СДСМ уште пред 3 месеци јавно ги упати на адреса на директорот на јавното предпријатие Водовод, Пеце Милевски, дека ја злоупотребил функцијата, се потврдија. Имено, пред органите на предпријатието, без да каже зошто и со која цел, Милевски патувал со службеното возило во Грција и во Косово за приватни цели. И за резервните делови за службеното возило имавме право кога се сомневавме дека се набавувани за да се прикријат сомнителни движења на Милевски. Според ревизорскиот извештај, одговорните лица во Водовод не знаат зошто се набавувани резервните делови. Наводите од извештајот се повик и до обвинителството да поведе постапка за кривична одговорност на Пеце Милевски за злоупотреба на функцијата директор на јавното предпријатие Водовод. Првиот човек на ДПМН во Битола е сликата на партијата. Злоупотреби, финансиски и материјални малверзации, прикривањата се одлика на функционерите на ДПМН. А пред нас се уште 3 години од мандатот на локалната власт со која ќе раководи ДПМН. Па се поставува прашањето, дали планот на ДПМН е реприза од нивното владење од времето на двојче со Битола. Го прашуваме градоначалникот на Општина Битола, Тони Конјановски, зошто и после овај ревизорски извештај молчи за разрешување на директорот на јавното предпријатие Водовод, што отвара сомнеш за одобрување на незаконското трошење на парите на граѓаните. Затоа, јавно го повикуваме Пеце Милевски, веднаш да си поднесе оставка од функцијата директор на јавното предпријатие Водовод.